Пресудите на Меѓународниот суд на правдата во Хаг да бидат задолжителни за сите држави. Ова го побара македонската председателка Гордана Селяновска-Давкова како дел од поопсежни реформи на Обединетите нации. Таа смета дека судот каде Македонија ја доби Грција, бидејќи пред 13 години ни го блокираа членството во НАТО, треба да има посилна улога. Меѓународниот суд на правдата мора да добие посилна улога, а неговите пресуди да станат задолжителни за сите. Мора да се воспостави поинтензивна соработка и партнерство со граѓанското општество, да се зголеми транспарентноста на работата на сите органи и тела. Не мислам дека проширувањето на Советот за безбедност со неколку нови постојани членови со ексклузивно право на вето само по себе ќе значи поголема гаранција за мирот, за безбедноста, иако ми е јасно дека односот на силите на глобалната сцена денес не е оној од 1945 година. Оваа порака на Селяновска-Давкова пристигна од Њујорк, каде она го усвоја Пактот за еднината, чија цел е решавање на големите предизвици на 21-виот век, од конфликтите до климатските промени и човековите права. Во него се прецизирани 56 акции, вклучувајќи посветеност на мултилатерализмот, почитување на повелбата на ОНА и зачувување на мирот, а се повикува и на реформи на меѓународните финансиски институции и Советот за безбедност на ОНА, заедно со обновување на напорите во борбата против климатските промени, промовирање на разоружувањето и на сочување на развојот на вештачката интелигенција. За белешка на овој текст имаше заменик министра за надворешни работи на Русија, Сергеј Вершинин, кој поднесе амандман кој беше поддржан од Белорусија, Северна Кореја, Иран, Никарагва и Сирија, но со големо мнозинство беше отфрлен. Дел од делегацијата на Македонија е и министрот за надворешни работи и надворешна трговија Тимчо Муцунски. Тој, обраќајќи се на самитот на еднината и интерактивниот диалог на тема за јакнувањето на мултилатерализмот за меѓународниот мир и безбедност, порача дека светот мора да се справи со многуте закани кои ги има во денешно време. Еднината треба да биде предвидлива, просперитетна и без страв, а злото од војна и конфликти мора да остане во минатото. Самитот на еднината представува можност за зајакнување на глобалното владење и одговор на актуелните и идните предизвици. Пактот ни нуди траекторија за глобални акции и отвара пат за засилување на мултилатерализмот. За време на посетата на Њујорк, предвидена Селяновска-Давкова и македонската делегација достварат повеќе билатерални средби со повеќе државници, меѓу кои средба на Селяновска-Давкова со генералниот секретар на ОНА Антонио Гутереш. Селяновска-Давкова во Њујорк ќе има и обраќање на Генералното собрание на Обединетите нации.